Од Советот на Европа доаѓа клучна порака до Македонија. Се работи за подкомитет на Советот на Европа за Западен Балкан. Негов председавач е поранишниот премиер Алексис Ципрас. Тој одби да даде изјава за телевизија 24 видео, но сепак дозволи да биде цитиран. Тој вели дека на подкомитетот било заклучено на средбата, цитирам, подцртана важноста за целосна имплементација од преспанскиот договор и од македонска, но и од грчка страна. Заради тоа што се работи не само за еднината на Северна Македонија, цитирам, вели тој, туку за еднината на стабилноста за регионот. Така беше подвлечено и минатата недела и во Атина, изјави Ципра за телевизија 24, на одбележувањето на 6 годишнината од преспанскиот договор. И тоа беше подвлечено од двајцата говорници денеска и од самиот комитет, но имаше говорници и од македонска и од грчка страна на тој подкомитет. Инаку, во Советот на Европа имаше извештај кој се однесува за Македонија, за изборите на Македонија, и во овој извештај реферираше швајцарскиот пратеник Алфред Хеер. Иако прелиминарните оценки говорат дека изборите во Македонија биле почитувани основните слободи, остануваат забелешки за недоволна регулација на изборниот процес, за изборното законодавство кое има недоследности, се подкопува правната сигурност. Проблем е и транспарентноста во однос на финансирање на кампањата, нарушена е поради минималните барања за финансиско известување, намален капацитет на надзорните тела, особено во однос на злоупотреби на административните ресурси. Властите, тука се и ДИК и Уставниот суд, не секогаш постапувале транспарентно, соодветно, навремено со приговори на изборите. И во препораките, освен овие забелешки, стои да се отстрани узловот за излезност од 40% на вториот круг на председателските избори, за да се избегне ризик од повторување доколку тие избори се неуспешни. И, освен тоа, да се отстрани обврска за објавување на етничката припадност да се регистрираат како кандидати на парламентарните избори. Ова се дел од забелешките на Советот на Европа, на извештајот за изборите во Македонија. И, освен тоа, македонската амбасадорка денеска во Советот на Европа, Светлана Гелева, е прогласена за една од најзначајните 75 успешни жени во историјата на Советот на Европа, кои работеле со иста цел, како се вели, промовирање на демократијата, човековите права, владење на правото. Од Страсбург, Советот на Европа, за телевизија 24, Билјана Секуловска.